И оваа година, четврти пат по ред, Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев по повод Светскиот ден за литература на деца ќе ја организира манифестацијата Ноќ со Андерсен во чест на најпознатиот писател на бајки за деца Ханс Кристијан Андерсен. Од 1967 година е прогласен денот 2 април, односно неделата е за меѓународна недела на детски бајки. Ние се приклучуваме овој пат со четврта по ред детска бајка. Секоја година со различни детски бајки приредуваме настан за нашите најмили читатели. За децата од одделенска настава, овој пат ќе биде организиран настан поврзан со бајката Малата сирена. Ноќта со Андерсен ќе биде посветена на бајките, но низ интерактивни работилници. Првата година беше Девојчето со кибритчињата, потоа Грдото пајче, Цвеќињата на малечката Ида беше лани со еден прекрасен бал со кој се представија и кај децата во Бугарија, а ова година со помош на Марија Минчова од театарот во Штип ќе биде реализирана програмата која што ќе содржи, значи, запознавање со претходните активности, запознавање со бајките од Андерсен преку читање на најпознатите бајки, како и оваа бајка од страна на актерот, и тоа читање кое што ќе помогне на децата и ќе им се укаже на кој начин и тие самите би читале уметничко читање на една бајка, како да очекуваат да им се чита и на нив од страна на родителите, наставниците, ќе научат како тоа звучи најубаво. Во моментот на читање ќе имаат можност креативно да се изразуваат на една табла, на флипчарт, на хамери, значи додека ја слушаат бајката, што таа предизвикува кај нив, што развива и тоа да го стават на хартија. Во периодот што следува, Штипската библиотека со богата програма од активности. Во текот на месец април, по повод велигденските празници, ќе имаме креативни работилници со ученици од сите училишта, како и со наши читатели, секако и на нивна и на наша иницијатива. В понеделник веќе се распишува и конкурсот за краток расказ по повод Светскиот ден на книгата. На 6 април нашата установа, Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев од Штип, ќе има свое претставување на саемот на книгата во Скопје. Инаку библиотеката Гоце Делчев ќе реализира и инфраструктурни проекти. Она што на наше големо задоволство е одобрено од страна на Министерството за култура за 2017 година е промената на надворешната столарија. Веќе од понеделник очекуваме да биде отпочната и тендерска постапка за избор на најповолен понудувач. Во моментов течат тендерите за избор на најповолен понудувач за печатење, со цел да ги отпечатиме трите издавачки монографски публикации, кои што се поддржани од Министерството за култура, од тројца автори и верувајте дека ние како библиотека навистина ги цениме тие трудови и горди сме што во оваа 2017 година ќе бидат отпечатени. Штипската библиотека исто така се поднови со реновирање на подовите во сите одделенија.